ние сме како народ зависни на кафе, значи ние последниот денар, значи ќе го дадеме на кафе и ќе правиме кејф, значи кејфчии сме, сакаме да уживаме во кафе. Можам да кажам дека од балконот најмногу кафе ние трошиме. Време за пауза во Скопската чаршија. Тука сум со една од, да речеме, првите занаетчи жена, која има свој собствен кафе локал. Здраво, Берна. Здраво, добро дојдовте. Берна, една работа што ја забележа во твојот локал е муралот и твојата коса. По тоа те препознаваат? Да, реално сите ме прашуваат дали ова си ти или ме гледаат од прозорот кога јас веќе правам кафе. Така? И приметувам како зборуваат меѓу себе ко, дали ова е она или не е. Па некои туристи особено ме сликаат. Да, тоа сум јас. На вистина, еден интересен лик. Како да си женско во старата Скопска чаршија, мислам женско како жена што води едно кафле како ова? Како прво, сите на почеток ми вика, можено е да не можеш да обстанеш во чаршија затоа што нели владеат мажите тука за најчи, еснафи, но како сите знаеме дека без ризик нема успех и тоа што го ставев на ум го направив и моментално сум тука во старата Скопска чаршија, што јас веќе се осеќам тука како дома да сум и сакам луѓето што доаѓаат кај мене, значи на кафе пауза, да се осеќаат така како дома. И толку и така е. Берна, како започна твојата приказна? Мојата приказна започна во Истанбул, бев за студии, па така некако ми се отвори пат да имам и таму кафуле. Ово го правам реално со мерак, иако по професија сум новинарка, имам завршено и криминалистика тука. Но, ете, тоа го правам од душа, со мерак. Мило ми е да запознавам нови луѓе, да правам муабет со нив, да седат. Не знам. Тоа ми од душа ми иде и тоа го направив и баш ми е мило и сум среќна за ова. Така. Кажи ми, дали зема занает во Турција или беше почетен чирак или имаш баш своја кафуле? Почнав со чираклук, што се вика. Значи, ме научија како да правам кафе, како се пече кафе, колку грама треба за еспресо, колку грама треба за турско кафе. И речи си така, скоро 6 години имам искуство. Со време на пандемијата затворивме, значи бев и јас дел од тој кафич, како собственик, другиот собственик. Затворивме со време на пандемијата, се вракив во Скопје, да, во Македонија и одлучив и тука да имам кафуле. Ми требаше малце време додека да се адаптирам нели од Турција, од многу голем град. Се враќам повторно после 10 години во Скопје. Ми требаше малку време. По тоа време веќе одлучив кај сакам, што сакам и какво кафуле сакам да имам. Дали доби дозвола од еснафот на старата Скопска чаршија за да отвориш? Каков е процесот за да отвориш едно кафуле во старата Скопска чаршија? Процесот почнува со изнајмување на дуќан, значи тоа веќе како старт. Доколку се изнајмува дуќанот, веќе еснафот, значи еснафите ме прифатија како дел од нив, како девојка тука единствена што има кафуле и мислам дека ме сакаат, ме почитуваат и ми помагаат за било што и да е. Така. Како се бориш со конкуренцијата со други кафулиња, да речеме, како женско, ајде? Па, прво, од нив се одвојам како девојка, како жена. Како второ, имам различен концепт, да кажам, од нив. Тоа, како, пример, имам спешелити кафиња. Малце мојот концепт е како еспресо бар. Значи, минималистично е, што тука веќе луѓето не се навикнати на тоа, но
сакам да започнам нешто ново, некоја нова култура, значи луѓето дојдат да пијат кафе пола саат, максимум саат време, значи со едно еспресо да не се седи по кафелињата со саати. Значи ова е некоја нова култура да се навикнат луѓето на минималистично нешто. Што добивам и коментари за моите мали столчиња дека не се удобни или ова, но не го правам ова на пример за ине, туку сакам луѓето да се навикнат на тоа. Како на пример да замениме во Италија не ве оставаат вас да седите со едно еспресо на маса, туку масата ја плаќате плюс 3 евра. И ова е нешто така, значи масата не се плаќа, можете да седите, но кафе се пие, муабет се прави и заминуваме по работа, пауза, нели тоа. Зошто УД? ОУД? УД? Што значи? УД е у ствари името доаѓа од инструментот, а инструментот го добива името од дрвото УД. Mm-hmm. И концептот ни е некако со дрвени детали и минималистично, значи сакав од една страна да е модерно, од друга страна исто да подсети на Анатолија, значи анадолско нешто да има. Mm-hmm. И да личи на чаршијата. Кратко, јасно, модерно и истовремено, значи нашата култура да ја подсети. Што точно за кафето научи во твојот работејќи како занает, што научи од кафето токму во Турција? Дали се разликува од кафето тука во Македонија? Реално не се разликува, но они имаат малце повеќе, почна да се развие тоа specialty кафе. Што е тоа? Specialty кафе е 100% арабика и има пример разлика дали е Руанда, дали е Етиопија, дали е Кенија, значи тоа е 100%, малце е по-киселко, значи има вкусеви, не е нашето традиционално кафе помешано со робуста, која робустата дава, значи да има пена. Mm-hmm. Арабиката е малце по, да кажам, нема пена и е малце по строго за пиење. Таа е разликата, уствари. Што највеќе нарачуваат скопјаните? Реално еспресо. Mm-hmm. Да, еспресо се троши многу. Mm-hmm. А туристите која доаѓаат, што нарачуваат? Дали има некоја разлика помеѓу нашите и нели ти од надва? Туристите повеќе нарачуваат, значи лате, капучино, повеќе на млеко, но исто и они бараат алтернативни млека, значи да е млеко од овес или безлактозно. Да, безлактозно. Тоа јас на нив им го нудам реално и така да привлекувам повеќе туристи на овој начин. Берна, каков е процесот на направење едно кафе? Процесот почнува со мелење на кафе. После тоа, значи машината ја пуштаме, се вика флаш, значи му даваме еден флаш. После тоа кафето нели полека тече во филџанот и дава незаборавен вкус на луѓе. Така. Ти благодарам многу, Берна, за ова интервју и ти посакувам многу среќа и само напред. Благодарам.